Низ од ефектите на водоводната мрежа секојдневно се актуелен проблем во Штип. Прва улица Борко Талев, а сега и населбата Железничка, 4 дена е без вода. Старата дотраена водоводна мрежа ги остава жителите на некои од населбите речиси секој ден без вода, а дополнителен проблем е изголемината количина на вода по приклучувањето на хидросистемот Злетовица. За разлика од претходната година, дефектите во првото тромесечие се за два пати повеќе. Заедно со јавното предпријатие ИСР, направивме анализа според која во 2020 година од јануари до март имало 73 дефекти. Во 2021 година, во истиот период, имало 83 дефекти. Додека пак оваа 2022 година, дефектите во водоводната мрежа се дури 163 на број за период од само 3 месеци. Во населбата Железничка во моментов се работи за стабилизација на водоснабдувањето. Меѓутоа, ова не е крајно решение на проблемот, зашто загубите се огромни за јавното предпријатие ИСР, а ризик за граѓаните освен немањето вода се и штитните азбесни цивки. Ако на ова ги додадеме 60% од губитоците на филтрирана и преработена вода, поради дотрајаноста на водоводната мрежа, тогаш јавното предпријатие ИСР и Општина Штип за период од јануари до март оваа година имаат огромни загуби и трошоци. Но ова не е главниот проблем. Најважно е здравјето на граѓаните. Заради тоа што голем процент од водоводната мрежа е со азбесни цевки кои што се штетни по здравјето на нашите граѓани. Што се однесува до населба Железничка, значи во кругот на фабриката Бетон, каде што имат складирано машини, имавме низа на дефекти изминатите 3-4 дена. Дел решивме од нив, на дел сме на решавање. Во моментот се врзува последниот дел од заменетата водоводна мрежа, со што ќе се стабилизира водоснабдувањето. Целосното решавање на проблемот општината и предпријатието го гледаат во комплетна реконструкција на водоводната мрежа. Општината иницира да ги искористи парите од само придонесот, но за ова граѓаните ќе одлучуваат на референдум. Колкав дел од примарната мрежа ќе се замени и колку финансиски средства се потребни, ќе покажат пресметките. Општина Штип, сакајќи да излезе во пресрет на граѓаните, веќе активно размислува и ќе превземе конкретни чекори за продуктивно искористување на замрзнатите 1,2 милиони евра пари од самопридонесот. Граѓаните на Штип ќе биде потребно да излезат масовно на референдум, затоа што ова прашање е од општ интерес и заеднички интерес за сите наши сограѓани. За утврдување на датумот на референдумот ќе се разговара на средба со сите политички чинители. Како што рече Јорданов, пожелно е да биде со некои избори за да се скратат трошоците за спроведување, но доколку нема таква можност, дополнително ќе се одбере соодветен датум за распишување.